Колега Стојановски, повторно ќе повторам. Ова е одличен проект за кој сите треба да се бориме да започне што е можно побрзо и да се бориме што е можно побрзо да се реализира, бидејќи овој проект е исклучително важен за граѓаните во Република Македонија и за Македонија. Иако и колегата Милошевски спомна, сепак и јас сметам дека треба уште еднаш да ви се повтори дека патната инфраструктура е од исклучително значење и е најважно за возможување на одржлив развој и пораст на економијата во Република Македонија. Мислам дека и самиот сте свесен дека најважни придобивки од овие проекти ќе имаат граѓаните на Република Македонија, затоа што не само што се зголемува што ќе се зголеми безбедноста во сообраќајот, туку со денешниот начин на живот ќе се намали и времето на патување. Неколку пати ни поставувате прашање што не сте ги изградиле во овие 7 години. Па што вие не сте ги изградиле? Колку време вашата влада беше на власт? Не е автопат, барем еден регионален пат да знаеме дека е изграден од СДСМ. Сте поднесувале амандмани. Почитуван колега, овие проекти, овие автопатишта се дел од програмата на ВМРО од ДПМН. И како што и другите проекти досега ги реализираме и ќе ги реализираме, вие сте свесен дека и овие автопатишта ќе бидат реализирани. ВМРО ДПМН ќе ги изгради овие два автопата. Критикувате дека ќе граделе кинески фирми. Колега Благоја Стојановски, на увид вие, значи јавно е, во преговорите директно учествувала владата на Република Кина. Условите ги дава кинеската влада. И сега кого го критикувате вие и кого го обвинувате? Во некои криминални филмови што ги направивте овие два дена, велите дека ќе учествува владата на Република Кина? Дайте го и тој одговор, конкретно, со да и со не. И прашувате што сте граделе. И друг пат, значи, вие зборувате само како пратени код Скопје и сега само да ви кажам што градиме. Само во последните 4 години ќе ви прочитам колку сме изградиле регионални патишта, бидејќи овие регионални патишта се од исклучително значење за животот на граѓаните во Република Македонија. Само во 2009 година изградени се 72 километри регионален пат во вкупна вредност од 614 милиони 60 081 денар. 2010 година изградени се 32,4 километри во вкупна вредност 259 милиони 792 720 денари. Во 2011 година изградени се 180,5 километри во вкупна вредност од 1 милиарда 312 милиони 546 704 денари, а во 2013 година се градат, односно ќе бидат изградени 72,47 километри во вкупна вредност од 582 милиони 070 046 денари. Благодарам.